Пред 80 на години се подготвувале првите детски списанија. 3 јануари 1945 е од историска важност за литературата за деца, бидејќи тоа бил првиот официјален печатен материјал на македонски јазик кој бил поделен на децата. Списанијата всушност се првите учебници и можност да се учи, чита и усвојува материјалот на мајчин јазик. Печатот за деца ја задржал својата улога и тогаш и денес, кога секојдневно излегуваат материјали за новите генерации. Првите списанија за деца се издадени во редакција Детска радост, која што тогаш функционирала во рамките на НИП Нова Македонија. И Детска радост важела и денес важи како една академија за млади автори, независно дали се писатели, илустратори, едукатори, во она што значи уредување на списанија за деца. Вие не можете да се профилирате како таков кадар ако не работите во редакција, затоа што на сите факултети на кои што се изучува книжевност или новинарство, печатот за деца не е внесен како посебен предмет кој што ќе ве насочи како треба вие да уредите едно списание. Меѓутоа, првите уредници на списанијата, почнувајќи од Славко Јаневски, Темков, па понатамо Подгорец, па Киро Донев, па Ванчо Полазаревски, Рајко Јовчевски, значи сите тие се дел од таа плијада на македонски современи автори за деца, кои во исто време биле и уредници и втемелувачи на печатот за деца. Исто така и Александар Цветковски, кој што бил илустратор, меѓутоа школуван во Италија и тука ги пренел сите знаења во редакција Детска радост, што и како треба и илустративно да изгледа едно списание за деца. Јас имав среќа и чест да учам од таа генерација на уредници и на писатели. Низ годините секако се регрутираат нови млади кадри кои што треба и сакаат да ги усвојат новите знаења, меѓутоа знаете како искуството и младоста го даваат најдобриот резултат, затоа што помладите можеби учат од нашето искуство, но и ние учиме од нив, особено од она што е современи текови во литературата, во технологијата, затоа што денешните списанија за деца содржат и QR кодови во кои што се поставени интерактивни дигитални содржини, се со една единствена цел, нели, да се биде во чекор со современото дете, современото воспитание и образование, но во исто време да бидеме и алатка не само за наставниците, туку и за родителите. Поддршката од наставниците и родителите е мотив плюс да се опстои во ова ново современо време. Како и луѓето, исписанијата ги следат новите модерни текови со цел поголема достапност за учениците. Списанијата за деца представуваат неопходна алатка во современиот воспитно-образовен процес, бидејќи помагаат пред се во освојувањето на читањето, читачките навики, правилниот говор и изговор. Меѓутоа, списанијата и тогаш и сега содржат многу интерактивни содржини кои што им помагаат на децата да учат низ игра, она што е денес, нели, современата концепција која што го поддржува и го пласира во современото воспитание и образование, тогаш тоа било уште на почетокот поставено во списанијата, значи она интеракција да се воспостави со децата, меѓутоа пред се и над се списанијата за деца се литературни списанија за деца, кои што ја промовираат литературата, книжевноста за деца, како на домашните, така и на странските автори. Почнувајќи од песнички раскази, гатанки, се она што значи литература и книжевност за деца било поставувано на тие страници тогаш, така и денес. Мотивацијата секогаш доаѓа од самите нив, од децата, меѓутоа јас често знам да кажам дека децата немаат критериум, дека критериумот го составаме ние возрастните, зависно од тоа што ќе им понудиме како содржина. Затоа е многу важно какви литературни прилози ќе поставите вие во списанијата, кога еве станува збор за Росица која што е за предучилишно и прво оделение, тоа се мали деца, вие мора да внимавате и на фондот на зборови кои што ќе ги има во еден текст, и темите кои ќе бидат обработени, и должината на текстот, интеракцијата. Колку е детето помало, толку е потешко да му пристапите. Понатаму веќе во второ и трето оделение, кога е активен процесот на описменување, мора да дадете содржини преку кои тие полесно ќе се описменат, полесно ќе читаат и пишуваат, но и во исто време ќе усвојуваат знаење и математика и природни науки и се тоа што ги обкружува. Веќе со развигор, можеби е најголемиот предизвик, бидејќи се обраќате на една генерација која што не се ниту деца, нити
тинејџери. Значи, тие се во некоја меѓуфаза, која што е навистина тешко да ја доловете, особено од некоја посериозна возраст. Меѓутоа, дружењето со децата, анкетите меѓу нив, ослушнувањето на нивниот пулс, ни овозможува колку толку да се приближиме до нивните интересни желби и потреби. Тоа е клучот по кој што се работи, меѓутоа најважен од се е тимот. Тимот на писатели, тимот на илустратори, тимот на едукатори кои што соработуваат со нас, за на крај да се добие еден производ кој што ќе биде и употреблив во воспитно-образовната дејност, но во исто време ќе биде забавен и интересен за децата и родителите дома. Создавањето на детските списанија е одговорна работа, бидејќи се обраќате на публика која што е специфична и критична. Пред се, вие треба да го задржите вниманието на децата, да ги анимирате, да им го дадете она што ги интересира, но во исто време да делувате мотивирачки и инспиративно за нив.